Легендарното Штипско Ново Село денес беше презентирано на научен собир. Истакнати научни дејци за прв пат го презентираа историското, политичкото и културното значење на феноменот Ново Село. Целта на ова е да почнеме да зборуваме за Ново Село, значи за некоја личност, за некој настан, а гледам се пријавија околу 30 научни труда. Значи почнуваме со еден мал чекор и нема да запреме тука. Штип, но и Македонија без Ново Село немало да бидат она што се денес. На научниот собир денешните генерации не потсетија на најзначајните личности и настани од новоселската историја. Во македонската историја дал многу видни личности од сите области, од медицина, образование, духовност, револуција, музика, спорт, што ли не, од сите области. Не треба да ги заборавиме дејците како што се Миша Разигоров, Ефрем Чушков, Христо Настев, Славојко Арсов, Тодор Александров, Панчо Михајлов, Иван Михајлов, Славчо Ковачев, Тодор Лазаров. Тоа е една плејада на македонски револуционери кои навистина дадоа голем печат во македонското револуционерно движење. Голем дел од новоселското наследство исто така за прв пат се најде собрано во зборник со научни трудови за Ново Село, кои денеска беа презентирани. Освен зборникот, наскоро ќе биде отворена и спомен куќата на видните новоселци. Покрај тоа што ќе има восточни фигури, како што реков, како што ги спомнавме овие најистакнати штипски револуционери, исто така ќе има и поголем број документи, досега мислам за прв пат ќе бидат објавени, тоа се документи што се однесуваат токму на овие личности, а се разбира, таму ќе бидат и предмети, оружје и други експонати кои што навистина треба да бидат експонирани во оваа експозиција. Денешниот настан беше повод за будење спомени и кај најстарите новоселски жители. Најстари жители се биле Андонци, Аџи Тошо, Аџи Гане, Мери Томчо и многу други. Ново Село беше едно време многу добро. Сите живееа заедно. Немаше ни проблем, ни карање, ни ништо. Ново Село е раритетна средина не само за Штип и Македонија, туку и за Балканот. Овде е испреплетена дел од историската, научната, културната и политичката традиција на неколку земји од регионот, па од тие причини Ново Село за многумина е предмет на многу анализи, како од толку мала средина произлегле толку многу значајни имиња.